Абе, овде трансери пише? Трансфери. Абе, трансери пише. Диоптери. Владата освен метлање најави и трансфери. Е, го сегаш малце, Јецо, може да е малце, оди. Затвори ја и вратата. Е, така ти треба. Здраво, трансеру. Здраво, Цо, како си? А, добро е, добро е. Да започнеме. Некои од луѓето, ако така може да се наречат, од владата заслужено ќе добијат метли, а други незаслужено трансфери. Обложувалниците веќе ги извадија коефициентите за можните трансфери. Да погледнеме кои се очекувањата за летниот преоден рок. По низата, или подобро речено, бесконечната листа на вработени роднини во администрацијата, се очекува Кирацовски заслужено да го превземе Заводот за вработување. Поради одличните проекти во Скопје, како такси од кафана за секоја пијандура и опсежната проба на електрични тротинети, се шпекулира за неочекуван трансфер во Министерството за транспорт на Петре Шилегов. А секако, за странските трансфери, сѐ е во рацете на Меси, во коалицијата попознат како Али Ахметли, зошто, како што рече Груби, Али Ахмети и ДУИ прават претседатели на собрание, прават премиери, прават претседатели на државата. Ова јасно зборува за нивната силна младинска школа, попозната и од онаа на Ајакс. Све у свему, тука трансферите ќе ги прави креаторот на светови, Али Ахметли. Кадри еден куп, трансфери исто така. УЕФА и ФИФА веќе будно го следат македонскиот маркет.